Денеска православната црква ги празнува Велики вторник или вторникот пред Пасха и свештеномаченикот Симеон, епископ Персиски. Велики вторник. На светиот и Велики вторник правиме спомен на евангелската приказна за 10 девојки. Господ наш Исус Христос им говореше вакви приказни на своите ученици, додека влегуваше во Ерусалим пред своето страдање. Со приказната за 10 девојки, Господ потикнува на милост и воедно ги поучува сите луѓе, подготвено да го дочекаат крајот. 5 девојки он ги нарекува мудри, затоа што тие на девственоста и го придодадоа обилното и скапоцено масло на милоста, а другите 5 ги нарекува неразумни, затоа што немале соодветна милост, иако и нив исто така ги одликувала девственост. Тие се луди, затоа што исполнувајќи го поголемото, го пренебрегнале помалото, та затоа по ништо не се разликуваат од блудниците. Блудниците ги победило телото, а нив ги победил имотот. Кога приоѓаше ноќта на овој живот, сите тие девојки задрема и заспаа, тоест умреа, бидејќи тука под сон се подразбира смртта, а среде нивниот сон на полноќ настана викотница. Се отворија вратите и оние кои што се беа снабдиле со изобилство масло, влегоа со женикот, а лудите, кои што не зедоа доволно масло, почнаа да бараат тогаш кога се разбудија. Иако сакаа, мудрите не можеа да им дадат на неразумните, бидејќи беше време за самото влегување во брачните одаи и затоа им одговорија: да не би да не ни стигне и нам и вам, подобро одете кај продавачите, тоест кај сиромашните и купете. И покрај се, лудите девојки кои што беа дошле без светлина, извикуваат удирајки по вратата: Господару, Господару, отвори ни. Но самиот Господ го изговара оној страшен одговор: одете си, ви велам, не ве познавам. Како ќе го видите женикот кога го немате виното на милоста? Богоносните отци, значи ја ставиле оваа приказна за да не поучат секогаш да бидеме будни и подготвени да го дочекаме вистинскиот женик, со добри дела и првенствено со милост, бидејќи не го знаеме денот и часот на крајот, токму како што Јосиф со својот пример не учи да здобиеме целомудреност, а смоквата секогаш да донесуваме духовен плод. Кој ќе го исполни едното, дури и поголемото, а второто, особено милоста, ја заборави, тој нема да влезе со Христа во вечната починка. Туку посрамен ќе се врати назад, бидејќи нема ништо посрамно и пожално од девственоста, која што е победена од страста кон богатството. Достојно ест Јаково истину, блажити тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочнују и
свештеномаченикот Симеон епископ Персиски. Во времето на опакиот цар Савори или Сапор, Симеон бил тормозен за Христа со двајца своји презвитери Авделај и Анани. Пред нив погинал и царевиот евнух Устазан, кој прво се одрекол од Христа, а потоа допрен со укорот на светиот Симеон, повторно ја исповедал пред царот вистинската вера. На губилиште со Симеон биле изведени уште 1000 христијани. Симеон некако се истргнал за да биде последен исечен, да би можел да ги охрабрува христијаните до крај, за ниеден да не се поколеба поради страф од смртта. Кога презвитерот Анани ја ставил главата на трупче, затреперил со целото тело, а царскиот прислужник Фусик, кој бил таен христијанин, почнал да го охрабрува Ананија говорејќи: „Не плаши се, старче, отвори ги очите и биди мажествен да би ја согледал божествената светлина.“ Штом го изрекол тоа, бил повикан како христијанин и кај царот тужен. Царот и него со големи маки го убил, а исто така и неговата ќерка, девицата Асхитреја. Најпосле и светиот Симеон бил исечен откако најпрво своето стадо го испратил во оној свет. Следната година на Велики петок бил убиен за Христа и омилениот царски евнух Азат и со него 1000 други верни. Тогаш царот го сожалил својот евнух и го прекинал на тамошното убивање на христијаните. Сите чесно пострадале за Христа царот и Господ во 341 или 344 година. Да исправица молитва моја, јако кадило пред